Според планираната динамика се одвиваат градежните работи за реставрација и санација на архитектурата и на партерното уредување на споменикот на слободата во Кочани. Старите и оштетени мермерни облоги од пристапните скали и од амфитеатралниот дел на северната страна на споменикот се веќе отстранети и заменети со нови. Со тоа внатрешниот централен дел го добива изгледот од пред 40 години, кога објектот беше изграден. Во рамки на градежните работи се врши и санација на оштетените вертикални ѕидни површини, со чистење и пескарење на бетонските платна и заштита од атмосферски влијанија. Паралелно со обновувањето на архитектурниот, се работи и на уметничкиот дел, односно на мозаикот. Отстранети се графитите што во изминатите години ги нанеле неодговорни лица, како и каменецот од атмосферските влијанија што на одредени места ги прекриваше мозаичните плочи. Исто така се санираат и физичките оштетувања на мозаикот од внатрешниот и надворешниот дел. Според техничкиот проект за санација, предвидено е да се инсталира комплетно ново осветлување, за што изведувачот Електрика од Кочани веќе ги реализира градежните работи за ископ на канали за инсталацијата и на бетонските стопи за светлосните столбови. Градежните работи околу архитектонскиот дел ги реализира фирмата Исток Мермер од Долни Подлог, која беше избрана како најповолен економски оператор по реализираната тендерска постапка. Конзерваторско-реставраторските активности пак на музичните фризови ги изведуваат ликовни уметници и стручни лица кои веќе имаат слично искуство од работата со авторот Глигор Чемерски. Реновирањето и заштитата на најголемиот мозаичен монумент на Балканот, лоциран на Ридот Локубија во Кочани, почна кон крајот на ноември минатата година. Станува збор за проект што се реализира со финансиска подршка од над $254,000 од амбасадата на Соединетите Американски држави преку грант од Амбасадорскиот фонд за заштита на културното наследство. Со комплетирањето на реставрацијата, санацијата и заштитата на споменикот на слободата како законски заштитено недвижно добро, треба да се вратат неговите суштински вредности и уметничкиот израз.